Фудбалската федерација на Македонија и понатаму одбира да молчи во врска со обвинувањата на Брегалница и фудбалските фанови, дека последните две кола од Втората фудбалска лига Исток завршија со многу спорни моменти. Брегалница вчера преку соопштение директно ја посочи ФФМ за скандалозното судење на натпреварот Беласица Брегалница, кој се одигра во Струмица. Сметаме дека режијата за исходот на средбата е направена во ФФМ, во Комисијата за делегирање на судиите, со вклучување на луѓе од врвот на федерацијата. Не сакаме да споменуваме имиња, бидејќи тоа не е коректно, но факт е дека имаше режија на оваа средба. Но освен со посочување на очигледната вина, Брегалница понуди и решение за спорот. Ние бараме од ФФМ да организира заедничка средба на нашето раководство и судиите, во присуство на првите луѓе на федерацијата, за да ја разгледаме видеоснимката од натпреварот Беласица Брегалница. На оваа видеоснимка се гледаат сите грешки на судиите кои беа решавачки за нашето елиминирање од борбата за бараш. Бараме судиите драстично да бидат казнети. Претходно фудбалските фанови посочија и на други нерегуларности, како составот со кој Беласица се појави на средбата со Борец во Велес и загуби меч за прв пат после 15 кола, како и судењето на мечот Каменица САСА Борец во Македонска Каменица, каде слично според фудбалските фанови имало многу спорни моменти во судењето, а кои очигледно биле во корист на Борец. И покрај очигледниот хаос и потенцијални местенки кои ги одбележаа последните две кола, ФФМ одбира и понатаму да молчи, ставајќи ги во втор план амбициите и мотивацијата на младите фудбалери, кои треба да бидат гордост на македонскиот фудбал.